Сѐ на сѐ, морам да кажам дека тежиме во овој момент кон иста цел, меѓутоа по различни патишта се движиме. Тоа значи дека целта ни е што поскоро да заврши штрајкот и учениците да се вратат во училишните клупи, секако и во детските градинки исто така децата да се вратат во своите занимални. Меѓутоа реков дека патиштата ни се различни. Тоа што значи дека треба некаде да ни се вкрстат за да најдеме заемно прифатливо решение и штрајкот да се прекине. Тука морам да споменам дека сме задоволни од односот на директорите и другите надлежни во основното и средното образование, каде што немаме регистрирано или имаме дојава за неправилности, односно вршење на притисок врз штрајкувачите. Меѓутоа, тоа не е пример и во детските градинки, каде што директорите вршат сериозни притисоци врз штрајкувачите. Тоа го имаме регистрирано и го имаме и објавено на социјалните мрежи. За оваа забелешка мораме и изворот на притисоците да го детектираме. Сепак, тоа му се допаѓа на некого или не, тоа е Министерството за труд и социјална политика, кое што според нас, наместо да се обиде да најдеме заедничко решение, да разговараме, да се договараме, да преговараме преку писма, кои што, впрочем, се дадени потсетувања на директори како треба да постапат и да им се закануваат на штрајкувачите, за тие писма кои што се упатени до градинките не стои ниту име, нити презиме, нити потпис, нити печат.